Дали Македонија го добива еден од најиновативните стартапи во здравството Доктермин? Кои се придобивките за пациентите и лекарите? Зошто платформата се смета за чекор напред кон дигитализација на македонското здравство? Може ли корисник на Доктермин да додаде блиски лица и да закаже термин во нивно име? Ова се темите на кои во емисијата Став петок ќе разговараме со софтверскиот инженер Стефан Стефановски од Куманово, основач на македонската онлайн платформа во здравството Доктермин, кој што живее и работи во Франција. Главната мисија е да го модернизираме, значи, здравството, пред се приватните доктори да им овозможиме бесплатна онлайн присутност, значи да го дигитализираме што е можно повеќе и да обезбедиме подобра услуга за пациентите и подобра услуга за докторите, каде што ќе им се олесни административната работа, за да имаат повеќе време да се фокусираат на пациентите и да не се грижат за телефонските повици или за пораките што им ги праќаат по Месенџер, по WhatsApp, по Viber. Пациентот може да го пребара својот лекар или доктор по име, презиме или по специјализација, потоа може да филтрира по град. Кога ќе пребарува сите доктори, пример, ако пребарува стоматолог, сите стоматолози во Куманово ќе му излезат и со карта од страна, каде што може да го види профилот на докторот, кои се неговите услуги, презентација, начини на плаќање, образовање, секако, искуството. И исто така, доколку докторот овозможи, може да му закаже онлайн термин.